Добро утро. Во следните минути ќе поразговараме за активностите на првата детска амбасада во светот Мегаши. Важно е тоа што оваа амбасада изминативе денови прославува 30 годишен јубилеј. Токму синоќа се случи една хуманитарна вечер во која што преку наддавање и аукција беа собирани хуманитарни средства, меѓутоа не само тоа, веќе неколку денови се организираат и разни настани по повод одбележувањето на 30 годишнината и токму по тој повод денес разговараме со Јорданка Трајковска од Мегаши. Добро утро и добро дојдовте во утрински брифинг. Добро утро, ви благодарам за поканата, иако сте кај нас, но поканата да гостуваме во утрински брифинг. Најнапред честитки за јубилејот и еве да ни кажете како го одбележавте и каде ќе бидат приценаменети овие средства за кои што зборувавме. Така. Благодарам за честитките. Се надевам ќе имаме и други јубилеи со други луѓе, со други генерации кои што исто ќе ги слават, ќе ги вреднуваат придобивките што ги постигнале. Вчерашната вечер беше, да речем, централниот настан на низа настани кои што се случува уште од минатата недела. Точно така, тоа беше донаторска или хуманитарна вечер. Средствата кои што се собра преку аукција, освен аукција тековно оди отворено на и краудинг, една акција за собирање на средства со истата намена како и вчерашната хуманитарна, собирање на средства за Ало Бушавко, линијата за деца и за млади, за помош на деца и млади, односно цела платформа е сега, постои како веб платформа, и на други начини ќе ги вклучуваме децата и младите, освен тоа што ќе ни се јавуваат доколку имаат потреба. Може да се погледне и веб платформата на https alobushavko.mk, а може и да се посети сајтот и краудфандинг, во кој што има и подетелен опис што работи, зошто собираме, затоа што SOS телефонот е малтене врсник на Мегаши. Мегаши годинава слави 30 години, телефонот за деца и за млади ќе слави 30 години наредната година. За жал, како и ни си во овие години успева да се одржи и покрај тоа што многу се ретки донатори кои што би поддржале само SOS телефон. Но веројатно затоа што има потреба во нашата целна група, не тера нас да наоѓаме начини како да ја продолжиме, како да направиме да продолжи понатаму. И секогаш, вклучително и сега до ден денес, ако волонтерската работа е една од вредностите на Мегаши и се промовира од самиот почеток, така и почнато, ако некаде работат волонтерите, тоа се токму во оваа служба, да речам, на Ало Бушавко, сега ја викам, инаку беше познато до пред неколку месеци како SOS телефон за деца и млади, па ја ребрендиравме во Ало Бушавко. Така, во текот на разговорот ќе ве прашам и каква е состојбата таму и дали има публици, меѓутоа би ве прашала и за еден настан кој што се одржа пред неколку дена, исто е во контекст на 30 години постоење, а се однесува на отуѓувањето на децата од едниот родител за време на бракоразводна постапка. Колку е честа ваквата појава? Многу е честа, инаку тоа го направивме заедно во соработка со Сдруженијето, предходно беше иницијатива, но од оваа година е веќе Сдружение Децата пред се, имаме долгогодишна соработка со нив, прво како поддршка на иницијативата веќе 7 години наназад. Тоа се Сдружение на родители од бракоразводни постапки кои што се здружиле за да го решат она што им е заеднички проблем, а тоа е отуѓување, тоа се пред се така наречени секундарни родители, односно родители кои што не е доделено, го немаат старателството, туку им е доделено видување со детето и праксата, нивната животно искуство покажува дека и не само нивното, и на глобално ниво ова е голем проблем и за жал се почесто, веројатно затоа што и разводите се почести,
проблемот на отуѓување на родителот од детето, односно на детето од родителот е многу чест и не случајно 25 април е светски ден за подигнување на свеста за отуѓувањето на детето или за борба против отуѓувањето на родителите, кој што се смета за еден вид на злоупотреба и насилство врз децата. Емоционално, затоа што отуѓувањето, кога детето се гради како личност, потребни се, детето е плод или е творба на две лица, на две личности, на две фигури во животот. И за да може да се изгради како целосна личност, потребни му се во текот на развојот двете фигури. Така велите се прекршуваат правата. Се прекршуваат. И како е вашиот совет или пак можеби став или едноставно ќе се вклучите ли во оваа иницијатива, односно организација, за да им помогнете да си го стварат тоа право? Да, веќе поддршката трае 7 години, уште кога беа како иницијатива. А оваа година пред еден месец, можеби и повеќе. Во февруари некаде подпишавме меморандум за соработка со децата пред се, со кој што дефиниравме неколку активности, што заеднички ќе ги направиме. Нивната главна борба, сега да не зборувам во нивно име, но која што и ние поддржуваме и кога беа иницијатива и сега, вклучително и народниот правобранител, значи имаат поддршка од повеќе чинители и да се направат законски промени во насока на тоа да старателството не е како сега, еден да биде главен родител, а другиот повремено да се гледа, туку да е подеднакво, равноправно, 50-50. Тоа не значи, како што рече нивниот председател, 50, пола месец кај мене, пола месец кај другиот родител, туку да се најде начин, квалитетот и содржината на времето што се поминува, да е доволно за детето да се сближи, да подеднакво биде блиско со, или како што нашиот председател драги Змејана милува да каже, си одам дома кај мама и си одам дома кај тато, значи подеднакво да ги чувствува двата дома дека му се достапни, се негови и нема никакви ограничувања. А инаку многу е чест на нашиот телефон Ало Бушавко 5 може и повеќе години наназад е проблем или причина број 1 заради кој што ни се јавуваат на телефонот, за жал. Така. Ова е можеби проблем кој што бара институционално решавање и промена во дел од законските акти. Многу е комплексно. Она што беше актуелно изминативе денови беше штрајкот на наставниците, поради кој што учениците останаа дома. Еве денеска повторно се вратија во училишните клупи. Меѓутоа и вие како детска амбасада излеговте со свој став, со оглед на тоа што се уште е неизвестно и постои веројатност овој штрајк да продолжи доколку не се најде заедничко решение од тоа што јас успеав дуцна синоќа да го дознам. Каква би била вашата препорака? Сметате ли дека многу од наставата се изгуби и ќе се надоместили? Ние да, точно излеговме со став и наш став е дека нема, сите права се подеднакво важни. Сите права се меѓусебно поврзани. Нема, ако не се почитува едно право, се прекршуваат и за други права. И двете права, и правото на штрајк, и правото на образование, се подеднакво, се неприкосновено еднакво важни. Правото на образование не подразбира само право да посетува детето, младиот човек училиште, него и квалитетот на образованието, што го добива, и тесно со тоа поврзано и претпоставувам и штрајкот на наставниците, за почитуван наставник или неговото достоинство е оној кој што обезбедува на квалитетно образование. Во однос на тоа дали пропуштиле од наставата, сметаме, и тоа беше нашиот став, дека веруваме дека наставниците ќе најдат начин како во скратено, оно што е најважното од тоа што сакаат да им го пренесат и треба да им го пренесат на учениците, ќе најдат начин како тоа да се направи. Уште кога сме кај учениците би ве прашала уште следно каква е состојбата со булингот. Тоа беше една тема за која што и ние во утренски брифинг известувавме. Се подобруваат ли работите со оглед на тоа колку често како со кампања бевте вие застапени во јавност?
Ако се намалува насилството општо во општеството, ќе се намали булингот во училиштата. Значи, децата гледаат се што се случува околу нив. И во училиште, и во домот, и на улиците, секаде, и во медиумите. Атмосферата во која што живеат ја креираме ние, и за жал, малку сега одоколу одговорив, но за жал не е. Например, со училиштата со кои што соработуваме, токму тоа на едни од средбите ни беше дека откако се вратија после онлайн наставата од изминатите година и пол, имаат повторно зачестена појава на насилство. Не дека, значи, булингот или врсничкото насилство или силеџество, како сакате ќе го наречеме, не мора да биде физички, тоа се случува и во виртуелниот простор, познат како сајбер насилство или сајбер булинг. И ги вклучува сите форми на насилство. Како да се реши ова насилство? Велите да се спречи насилството во општеството, мора да се разговара. И ние, значи, треба да тргнеме секој од себе, посебно возрастните, да внимаваме како се однесуваме, што е пораката, да не бидеме, слушаме што ти зборувам, не ме гледај што правам, туку да бидеме кохерентни во нашите изјави, но и во нашето однесување. Во секој случај, кога во училиште, и така и прават, училиштата со кои што се вклучени во програмата за мировно однесување, за образование, не се пренебрегнува или не се занемарува, не се игнорира проблемот, туку се разговара. Има различни начини. Многу често со учениците е применуван во мировното образование форум театарот, низ кој што тоа е еден конструктивен начин на трансформирање на конфликтот или на проблемите, во кој што се вклучуваат многу луѓе во разгледување и на креативен начин се дискутираат и причините, и начините како нешто може да се реши. Значи, битно е да се разговара и да се разбиваат табу темите. Јорданка, ова е интересна тема за која што јас верувам дека ќе издвоиме посебно интервју и посебен линк. Се надевам дека конечно ќе почнеме да зборуваме дека булингот во училиштата почнува да се намалува, затоа што е многу важен за понатамошниот развој на една млада личност. Ви благодарам уште еднаш за учеството во утренски брифинг. Ви благодарам и јас. Го привршуваме разговорот со нашата соговорничка Јорданка Трајковска на тема 30 годишен јубилеј на првата детска амбасада Мијаши и се она што е опфатено со нивната работа. Продолжуваат сите содржини предвидени од студија.